Македонските волци во акција. Влегуваат со многу храброст, но и во голем ризик. Постојано чекорат по тенката линија меѓу животот и смртта. Не може секој да види дел од специјалната единица. Затоа треба стварно да се има жел. Да се одрече од многу приватности. Ризикот е дел од нас, дел од нашиот живот. Но волк не може да биде секој. Овие луѓе се челични, и физички, и психички. Малкумина ја издржуваат и минуваат мачната селекција. Од 100 кандидати, 10 завршуваат и 10 постоја добар процент. А знае да биде и понизок. А низ што се треба да поминат оние кои имаат желба да влезат во елитната единица? Една ригорозна 24-дневна ноќна селекција, каде што кандидатите се подлегаат на максимални психофизички напори, се со цел да се види нивната граница, односно праг на издржливост, многу физичка активност, многу обука, многу малку спиење, марширања, вежби. Карактеристично е негде 12-тиот ден се организира 100 километарски марш, кој што трае 30-40 часа. Во касарната Илинден е сместена уште една специјална единица, но она на МВР, Тигри, и тие се во првите борбени линии, но во други операции. Оваа единица е наменета за извршување на најсложени и најризични безбедносни задачи поврзани со апсење на опасни лица, вооружени криминалци и терористи. Меѓутоа, основна специјалност на единицата е упат во објект и решавање на ситуации со вооружен отпор. За да се носи амблемот со тигар, треба да се заслужи. И за влез во оваа елита, треба да се мине низ филтер. Обуката во основа се состои на подигање на општата физичка подготвеност, борешките вештини, основната полициска тактика, некогаш и делови на воена тактика и се разбира специјалистичката обука што е доминантна согласно надлежностите на оваа единица. Но во овие две единици нема жени. Не им е забрането да имаат жилба, но немаат сила. Ние не сме категорични против припадничките. За приемот во единицата постојат критерии. Секој што ќе ги исполни критериумите ќе биде дел од нашиот состав. Од 2004-та во специјалната единица на армијата е формиран батальонот Рейнджери и тие заедно со волците беа носители на мисијата Слобода за Ирак. Уништување, освојување на специфични цели, како и освајање на клучни точки. Клучни точки како што се планински превој, мостови, брани, тунели и слично. Секогаш, секаде први е мотото на волците. Името не е случајно, оти волкот не е секогаш посаменик. Македонија е позната по волците. Народот почна нас да не нарекуваат волци. Што ние го прифативме тоа име, затоа што волкот, како животно, знае да се грижи сам за себе, а работи во тим. Но среќата не е секогаш на страната на храбрите. Овој волк е сведок на загубата. Во нивно име, во име на загинатите во 2001, нивните колеги им подигнаа споменик и тигрите изгубија. Единицата до сега има 7 загинати припадници, има повеќе од 30 полесно или потешко повредени припадници и ризикот е нешто што постојано не прати при изведување на секојдневните активности вежбовни, а се разбери во вистински ситуации. Тоа се најтешките мигови за овие луѓе со храбри срца, но тоа е нивниот живот, а ова е нивното секојдневие.